Добро вечер и ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Ова се на словите. Јовески ги става под лупа бонусите од 10.000 евра на Јанева и останатите обвинители. Ќе има ли и истрага? Идејата на законодавецот беше да покаже дека со добро платен обвинител не ќе биде можно тек така да се подкупи. Јаква не би бил председател и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Каква порака до младите испрати Пендаровски од Нови Сад? Вика, сичко што е добре, јас подкрепвам. Заев го обвини Мицкоски за дволична дипломатија. Мицкоски го прозва дека манипулира со пензионерите. Заев ја одзема дополнително 6900 денари. Јагма за бесплатни вакцини. Термините се пополнија преку ноќ. Здравство интервенира. Од понеделник нови дози и термини. Халкидики и Тасос под вода. Прогласена вонредна состојба на 6 острови. Има ли основ за покренување истрага за трошењето буџетски пари во специјалното обвинителство? По информациите дека Катица Јанева зела 157.000 евра како додаток. Државниот обвинител Јовески за Канал 5 вели случајот ќе биде предмет на разгледување и доколку има сомненија ќе се постапува. Дел од експертите сметаат дека иако таквиот бенефит бил во рамките на законот, сепак се работи за суми кои се екстремно високи. Додатоците за доверливост кои легнале на сметките на специјалните јавни обвинители ќе бидат под лупа на Државното јавно обвинителство. Републичкиот обвинител Љубомир Јовески за Канал 5 вели дека ако се отворат сомнежи за извршено кривично дело, откако ќе ги истражат сите околности за исплатите на тимот на Катица Јанева, ќе постапат според надлежностите. Но дали ќе има финансиска истрага, прашање кое го покрена судската фела, се уште не се знае. Обвинителите ќе ги испитаат сите околности и правно релевантни факти за исплата на платите и додатоците, и доколку се утврди дека има основано сомнение за извршено кривично дело, ќе се постапи согласно закон. Штом се зборува и се анализира за бонусите на специјалните обвинители, органите имаат доволен основ за да постапуваат под опрен глас и да дознаат дали имало финансиски малверзации во СЈО, смета премиерот Заев. Истражните органи се тие, кај што постојат и финансиски институции во делот на извршната власт и во делот на правосудната власт. Слушнати од глас, штом некој пишувал, некој правел анализи, тоа е доволен основ за да може да се постапува во делот на евентуални злоупотреби ако се случиле тука. Пратениците од ВМРО-ДПМН повторно го актуализираа барањето за формирање на собраниска анкетна комисија, која ќе истражува се што е поврзано со СЈО. Од партијата прашуваат и зошто од државната каса се даваат пари директно на Катица Јанева. Според нив станува збор за политички притисок, а се сумниваат и дека Јанева земала повеќе пари од рекетот за кој сега е во домашен притвор. Она што отвара многу поголем сомнеш е зошто владата префрлала директни пари кон Катица Јанева како јавен обвинител, кога владата префрла директни пари кон еден јавен обвинител, тоа значи само едно, а тоа е исполнување и очекување за исполнување на политичкиот притисок кој што го спроведуваше Катица Јанева. Според законот, СЈО има право на додатоци за услови за работа, доверливост или ризици при работата, вели адвокатот Давидович. Но СЈО не е единствената институција која работи со доверливи документи, па овие средства да бидат оправдани. Некако доаѓаме во една чудна ситуација, затоа што и другите јавни обвинителства имаат исто доверливи документи, имаат исти или слични ризици во своето работење и специфични услови за работа. Тие се и дежурни, одат, водат истраги, одат на увид на лице место, така да не се разликува сега нивното работење. Најверојатно идејата на законодавецот беше да покаже дека со добро платен обвинител не ќе биде можно тек така да се подкупи. За 4 годишниот мандат поранешната шефица на СЈО покрај платата на сметка си доделила и 157.000 евра. Освен Јанева, додатоци за доверливост добиле и другите обвинители, но со помали суми. По најавите дека контурите на ветингот се исцртуваат, се уште никој не знае како вистински ќе се спроведе проветрувањето во правосудството. Се погласни се предлозите дека странски експерти треба да бидат вклучени во процесот.
И поранешната судика во Европскиот суд за човекови права Маргарита Цаца Николовска смета дека во процесот на ветинг е необходна вклученост на странски мониторинг, зашто довербата во судството е загубена. Предлогот на министерката за правда Десковска во составот на комисијата која би го спроведувала ветингот во судската власт да има представници на европските институции за поранешната судика во Европскиот суд за човекови права Маргарита Цаца Николовска е прифатлив. Таа смета дека странскиот фактор е потребен, оти до вербата на граѓаните во институциите е загубена. Опортуно би било да се создаде една таква комисија која што на некој начин и ќе соработува со судскиот совет, со советот за јавни обвинители, со антикорупцијската која што сега е многу активна и кој што може да донесе апсолутно податоци многу за имотната состојба на судиите и обвинителите. И во таа комисија или во тоа тело, како сакате наречете го, повторно ќе кажам, со оглед на недовербата на граѓаните, воопшто во целокупниот систем, добро е да има и еден меѓународен елемент. Според Николовска, комисијата која би го спроведувала ветингот ќе треба прецизно да ги утврди критериумите по кои би се работело. Имотната состојба презентирате каков имот имате и презентирате како сте го стекнале тој имот. Дали е тој наследен, дали е тој купен, дали имате кредити, од кај ви се овие пари, мислам, сето тоа е нешто кое што кога се стекнувал тој имот, сите тие требале да мислат и сега треба да дадат податоци. Што е тоа? Не може да каже немам податок. Како немаш податок? Куќа толкава кој ти ја изгради. За разлика од ставот на премиерот Заев дека ако направиме ветинг ќе останеме без судии, министерката Десковска во синокешната емисија само интервју рече дека незе не ја плаши фактот да има помалку судии. Според неа кога советот на јавни обвинители и судскиот совет не функционираат, треба да се спроведе вонредна мерка. Се што е, дали ќе го речете диво месо, дали затруено месо, дали канцерогено месо, да го тргнете, отколку да ви стои тука. Што е само да не се број, да. Што е ќарта од судија што е корумпиран? Значи тој прави штета и на фелата, и на странките, и на правдата, на сите прави штета. Па подобро да го немаме во системот отколку да ми стои тука и да го труја и околното, да го заразува околното ткиво. Лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски деновиве рече дека тој во ветинг на судиите не гледа решавање на проблемите во македонското судство и оти високите представници на ЕУ не биле задоволни како се спроведувал ветингот во Албанија. Првиот човек на Советот за јавни обвинители Јацо Колевски предупреди дека ветингот не треба да се прави на брзина, туку внимателно за да не се претвори во мешање на извршната во правосудната власт. Утврдено е екстремно загадување на просторот околу 14 квадратни километри. Делови од почвата во Велешко, пробишти Пископје, лежат на тешки метали. Каква порака им испрати на младите председателот Пендаровски од денешниот младински форум во Нови Сад? Бура од реакции на социјалните мрежи и од опозицијата, откако шефот на државата изјави дека ако не бил председател, и тој би се иселил од Македонија. Никој не е луд да го троши животот во држава која со години преговара со Европската Унија, истакна македонскиот председател Стево Пендаровски при обраќањето на форумот на млади лидери во Нови Сад, додавајќи да не бев председател и јас ке се иселев. Пендаровски се осврна на темата за одливот на мозоци и истакна дека младите имаат право да бараат работа во подобра земја. Они имаат само еден живот. Сите ние имаме само еден живот. И никој не е луд да го потроши тој живот во држава во која ние чекаме да отвориме некое поглавје, држава која преговара не знам колку години со Европската Унија, држава чија иста просечната плата во мојата држава, и ја мислам дека слично и во другите држави за кои сме сега на бина, и околу 400 евра. Па јако би било, јако не би бил председател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Следуваа бурни реакции на социјалните мрежи, а веста беше пренесена и во дел од регионалните медиуми. Од ВМРО-ДПМН пак обвинија, ако економијата била подобра, Пендаровски не би сакал да се исели од Македонија. Не мисли само Пендаровски да се иселува. Со оваа влада се иселија и лјадници млади луѓе. Полни се автобусите и аеродромите со млади со карти во еден правец. Иселувањето е последица на презадолженост на државата, со јавен долг од над 5,4 милиарди евра.
Председателот експресно реагираше, апелира изјавата да не се користи во дневни партиско-политички пресметки, бидејќи трендот на иселување бил неспорен. Губиме високо квалификувани млад кадар. Одговорноста е на сите политички водства од независноста до денес, вклучително и моја. Доколку немаат суштинска европска перспектива, поголеми плати и поквалитетен живот, младите ќе продолжат масовно да се иселуваат, заклучи Пендаровски. Инаку тој во рамки на Младинскиот форум во Нови Сад оствари средба и со председателот на Словенија Борут Пахор. Пендаровски посочил дека за Македонија нема друга алтернатива освен европската интеграција, а неговиот колега ги повторил за заложбите и поддршката од Словенија за отпочнување преговори со Брисел. Мицкоски призна дека го поддржува договорот со Бугарија, па потоа вели дека не го признал, изјави председателот на СДСМ и премиер Зоран Заев. Тој денес одржа граѓанска трибина во Гостивар под мотото на прав пат. Дури и Макрон призна дека сме исполниле се. Згора на тоа, договорот со Бугарија, договорот со Грција. Пример за сите. Само Мицковски се радуваше. Зошто? Заради тоа што мисли дека така ќе дојде полесно на власт. Нема да дојде. Само тој зборуваше за договорот со Бугарија дека бил капитулански, дека ги предал на нашите национални интереси. И го видовме сега на телевизија, вика, сичко што е добре, јас подкрепвам. Сте таму го поддржува договорот. Се врати назад, па не го подржува договорот. Ке му дадеме државата да ја води? Нема да му дадеме државата да ја води. Со укинувањето на законската одредба, владата на Заев во 2019 година на пензионерите им одзеде 6.900 денари, односно по 575 денари месечно, обвини лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски преку видеообраќање. Значи, со укинувањето на законската одредба, Заев во првите 6 месеци од 2020 година ви одзема по 380 денари месечно, а во вторите 6 месеци од 2020 година ви одзема по дополнителни 770 денари месечно. Или вкупно во 2020 година, Заев ви одзема дополнителни 6900 денари, или 575 денари месечно просечно. Вие во овој период од 2 години, 2019-та и 2020-та година, требаше да имате повисоки пензии за 1150 денари месечно. А Заев нуди покачување од само 700 денари месечно. Халкидики Тасос под вода. Прогласена вонредна состојба на 6 острови. Иако со набавени 8.000 повеќе од лани, расположливите бесплатни вакцини се потрошија. Речи си прекуноќ. Големиот интерес пред се кај пензионерите ги пополнија термините за закажување. Неофицијално, во вакциналните пунктови на ниво на Скопје, останати се стотина вакцини. Од Министерството за здравство велат дека деновиве ќе стигнат дополнителни 14.000 дози вакцини и ќе бидат пуштени преостанатите термини. Термини за бесплатна вакцинација против сезонскиот грип повеќе нема, информираат за Канал 5 матични лекари кои мака мачат со огромниот интерес на пензионерите и хроничните болни што сакаат да се имунизираат со бесплатните вакцини кои ги набави Министерството за здравство. Неофицијално сите термини до 7 декември се веќе пополнети. На ниво на Скопје останале уште само стотина вакцини, а за оние кои подоцна дознале за вакцинацијата, матичните лекари не можат да издадат упат и ги враќаат назад. Од министерството пак мируваат, вакцини има. Додаваат дека до вчера за бесплатна вакцинација се пријавиле 20.069 граѓани и нагласија дека наскоро треба да пристигнат нови дози, пошто ќе има и нови термини. Во понеделник следува нов пресек со состојбата за закажаните термини за бесплатна вакцинација и ќе се пуштат сите останати термини. Здравствените установи се добро организирани и има одзив од граѓаните за вакцинација. Во моментов има доволно количини на вакцини за сите оние кои сакаат бесплатно да се вакцинираат.
Дополнително треба да пристигнат и 14.400 дози од вакцините. Минатата година властите обезбедија 20.000 бесплатни вакцини, но овој пат заинтересираноста е поголема. Здравствените власти за оваа сезона набавија вкупно 28.000 вакцини кои ќе може да се примаат во Центарот за јавно здравје, како и во поликлиниките во Ѓорче Петров, во Чаери поликлиниката Букурешт. Се очекува пикот на вирусот да биде достигнат во февруари. Инаку во теке имунизацијата за сезонскиот грип со така наречени комерцијални вакцини, кои годинава чинат 650 денари. Освен отсутството на конкретни резултати во борбата против загадувањето на воздухот, надлежните се уште немаат стратегија ниту за чистење на загадената почва. Експертите велат дека недостига правилник за утврдување на загаденоста. Во услови кога Велешко, Скопје и Пробиштип имаат енормно загадена почва со тешки метали. Велес, Пробиштип, Скопје и Лојане се црните точки на мапата каде вој на земјата има концентрации на тешки метали и неколку пати повеќе на дозволеното. Македонија нема се уште правилник за утврдување на нивото на штетни тешки метали во земјата. Недостаток на средства за да се направат стратегии, како почвите да се исчистат. Најтешка е состојбата во Велес и Пробиштип. Истражувањата на почвите во Велес и околината детално се истражени со преку 300 примероци од почви. Вршевме испитување на вертикална дистрибуција на овие метали и утврдено е екстремно загадување на просторот околу 14 квадратни километри. Практично почвите во самиот град, во индустријската зона практично и земјоделски површини се загадени интензивно со тешки метали. Второ, критично загадено подрачје со тешки метали во Македонија е подрачјето на Пробиште. Таму имаме појава на земјоделски производи кои што содржат некои од овие тешки метали. Иако затворен пред децении, рудникот кај Лојане е се уште место каде тешките метали секојдневно се во почвата, воздухот и водата. Во фабриката Охис има високи количини на жива. Создадена јаловина релативно богата со арсен и антимон околу 1,5-2% и која што е депонирана на отворено околу 500.000 тони. И она што најмногу загрижува е околу 15.000 тони арсенов концентрат кој што не бил продаден и извезен и оставен таму до селото. Концентрациите во кругот на Охис, значи во внатрешноста во почвата е скоро десетина пати над граничните вредности на холандските стандарди, но и подземните води кои каде што може да се дистрибуира живата, исто така неколку пати повисока од максимално дозволеното. Проекти има, точно е наведено на кој начин и што треба да се превзема. Велам, треба средства за тоа. Затворени фабрики, но се уште големи загадувачи. Светла точка е што приватните концесионери на неколку рудници ги покриваат јаловиштата со посипување на земја и пошумување, а добро ги решили и подземните загадувања. Според истражувањата на хемичарите, во земјата во Македонија имаме арсен, олово и жива. Потребна е итна стратегија како да се исчисти почвата од тешките метали. Општина Карпош продолжува со очистењето на депониите. Денес ке исчистена депонијата долж реката Лепенец во Бардовци. Фирмата која е избрана на тендар од страна на општината за расчистување диви депонии го чисти и атарот на Бардовци, односно патот кој води кон населбата Визбегово, исто така од диви депонии. Во изминатиот период, односно минатата недела се исчисти и фудбалското игралиште во населбата Злокутјани, кое традиционално беше мини депонија на кејот на реката Вардар. Решивме да настапиме со еден стратешки пристап, каде што во изминатиот период мапиравме 13 критични локации, односно 13 мини депонија на територија на општината. И истите тие 13 депонии сега почнуваме да ги решаваме една по една. Освен политичката стабилност и безбедност, членството во НАТО ќе донесе значително намалување на невработеноста, зголемување на економскиот раст и на извозот.
Ова се искуствата на земјите од регионот по влегувањето во Алијансата, кои беа искажани на трибина во Прилеп, посветена на улогата на бизнис заедницата во градењето цврсти партнерства со НАТО сојузниците. 5 милиарди евра е финансискиот бенефит на земјава со влегувањето во НАТО сојузот. Покрај безбедноста најголема придобивка ќе имаат бизнис заедницата и граѓаните, а секој странски инвеститор сака да инвестира во стабилна и безбедна држава. Истакна министерката за финансии Нина Ангеловска и заменик шефот на мисијата на амбасадата на Велика Британија Доменик Отвеј на дебатата што се одржа во Прилеп за улогата на македонската бизнис заедница при градењето на цврсти партнерства со НАТО. Пристапувањето во НАТО носи значајни придобивки во поглед на привилегиите на странските директни инвестиции. Уште една компарација во бројки за земјите кои што 5 години пред да влезат во НАТО и 5 години по влегувањето во НАТО, странските директни инвестиции се покачиле од 4,5% од бруто домашниот производ на 7,4%. Како резултат на раст на инвестициите, секако природно се намалува невработеноста и се зголемува обемот на трговијата. Имаме разлика на просечната стапка на невработеност од 11,4% во просек 5 години пред влегувањето на 6,5%, односно 5% поени пониско. Стабилноста на една земја е основа за развој на бизнес заедницата во овој сојуз. 70 години Велика Британија го користи овој бенефит. Кога зборува со бизнеси по целиот свет, тоа што го кажуваат е при нивната одлука да инвестира во некоја земја, број еден им е стабилноста. А сега ги разгледуваме тие закани кои што ги носи вештачката интелигенција, закани од сајбер напади. И на тој начин се стимулира иновативност, се стимулира кај членките да се мотивираат, да се стимулираат способните луѓе кои што ќе можат да дадат одговор на овие закани. Сега на ред е македонскиот бизнес сектор. Се отвараат големи перспективни и рамноправно учество на секој тендер за јавни набавки, објавен во било која земја членка на НАТО. Конкурентноста и квалитетот ќе бидат многу важни, беше констатирано во расправата во рамките на НАТО караванот. Градоначалникот на Обштина Центар Саша Богдановиќ денеска даде отчет за сработеното изминативе две години. Обштината преземаме со долг околу 4,5 милиона евра. 2 милиона евра према обврски према добавувачи и 2,5 милиона евра судски пресуди или судски предмети кои што ги имавме. И покрај тоа што имаме мораториум и главното финансирање на Обштината е од издавање на одобренија за граденост на комунали, ние успеавме да исчистиме Обштината од долгови без никаква помош финансиска нито од владата, нито од било кој, да не должиме никој на никого до ден денешен и на сметката да имаме околу 150 милиони денари. Со тоа да напоменам дека го завршивме најголемиот капитален проект до сега направен во Обштина Центар, тоа е основното училиште Киро Глигоров. За крај уште една информација, големо невреме ја зафати Северна Грција што предизвика поплави во познатите летувалишта Халкидики, Тасос и Кавала. Водената стихија предизвикана од силните поројни дождови носеше автомобили низ улиците, предизвикувајќи сообраќаен колапс. Регистрирани се и повеќе лизгања на земјиштето, а на југот на Пелопонес се создали две торнада. На 6 острови прогласена е вонредна состојба, нема информации за повредени или загинати лица. Тоа беше се во Централните вести. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.